почитувани советници, почитувани гости, претставници на медиумите и сите други присутни. Ја отварам конститутивната седница на Советот на Општина Тетово по завршување на последните локални избори. Вака започна првата конститутивна седница на Совет на Општина Тетово. Новиот советнички состав изгласа членови на верификациона комисија, пошто беа верифицирани мандатите на членовите на Советот на Општина и утврден составот на Комисијата за избори и именувања и мандатни прашања. Во работењето на локалната самоуправа ќе владее разбирање и толеранција, а интересите на граѓаните ќе бидат ставени во прв план, порача во своето обраќање градоначалничката Теута Арифи. Ние ги претставуваме многу важни, значи, имаме голема одговорност пред нашите граѓани, поради тоа, за да се биде што попродуктивни во нашето функционирање, треба да бидеме отворени едни кон други, да соработуваме и да се советуваме со цел да направиме пофункционален град, поголеми можности за развој, подобра животна средина, квалитетно образование и подобар живот за сите граѓани. Илјадници граѓани од сите возрасти, од разни етнички, политички провениенции се свртени кон нас, и ние сите заедно имаме многу патишта за да асфалтираме, многу зелени површини и многу училишта за градење. Ние имаме одговорност сите заедно Тетово, да го направиме Тетово да функционира онака како што личи и во согласност на развојните можности што ги има градот. Тоа го очекуваат граѓаните од мене како градоначалник на општината, но го очекуваат и од вас како општински совет, и тоа е она за која ние се ангажираме и ќе работиме во текот на четиригодишниот мандат. Во новиот советнички состав со 12 советници учествува Демократската унија за интеграција, додека Демократската партија на Албанците со два помалку. Пет советници има ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата, а два Сојузот за иднина. Дел од новиот совет се и по еден претставник од Демократската партија на Турците и Националдемократската преродба. На предлог на ДУИ, за време на седницата советниците не избираа нов претседател на советот, поради потребата од дополнителни консултации на членовите на комисијата. Додека не се избере новиот претседател, седниците на Совет на Општина Тетово, како и денешната, ќе ги води најстариот советник Сребра Коцеска.